Убавите зборови не се доволни во борбата против корупцијата. Треба да се запрат празните ветувања и да има одговорност за неисполнетите стратегии. Меѓународната заедница продолжува да критикува и да повикува на борба против корупцијата и политизираното судство. Јасни критики и денеска од САД. Стратешкиот партнер на Македонија будно следи колку од преземените обврски навистина се остваруваат. Власта уверува дека Соединетите Американски Држави ни помагаат во борбата со корупцијата, но заменик шефот на мисијата на САД Ерик Мејер отворено ни побара отчет за неисполнетите ветувања и потрошените пари во правосудниот систем. САД слуша и особено очекуваме резултати. Со 10 милиони долари кои што ги вложивме во судството во Северна Македонија до ден денеска, блиску ги следиме вашите, она на што се обврзавте и дали ги исполнивте обврските. Пораката од Мејер го дополни евроамбасадорот Гир, кој вели има ургентна потреба за пресметка со корупцијата, но за да има резултати не се доволни добрите намери што ги искажуваат институциите, туку треба да се направи многу повеќе. Видовме дека постои огромна потреба да се бори одлучно против корупцијата и тоа отсликува јавно расположение што никој во Скопје и во Македонија не може да не го забележи, но крајно време за акција. Убави зборови не се доволни. Власта сега уверува дека транспарентноста на институциите ќе им биде приоритет, бидејќи така ќе ја зајакнеле отчетноста и контролата. Мора да работиме на зајакнување на сите можни капацитети, на зајакнување на сите институции надлежни за справување со корупцијата и организираниот криминал. Мора да работиме на создавање професионални, одговорни и отчетни институции, бидејќи сите сме свесни дека оваа долга и тешка битка, која никогаш нема да заврши, туку само ќе го менува обликот. Освен американската амбасада, која ни донесе дури и тим за санкции кој под лупа ги стави македонските функционери, со пораки дека пари под рака е широко распространето низ Македонија, не искара и германската амбасадорка. Освен од надвор, и антикорупционерите потсетија за бројни криминали за кои се чека реакција од обвинителството за гонење организиран криминал и корупција.